Неколку маркети одблиску се следат, бидејќи девијантно се однесувале изминатиот период, со што ќе следуваат драконски казни, кажа премиерот Христијан Мицкоски. Акции ќе има против два до три маркети. И ценам дека теренската работа на Државниот пазарен инспекторат, на Комисијата за заштита на конкурентност, која што низ својата оптика ги анализира оние, би рекол, нефер трговски практики и жестоко реагира, вие знаете, се покренаа неколку процеси. И неколку маркети одблиску ги следиме и очекувам во овој прв или втор месец да имаме жестоки драконски казни за овие маркети кои што девијантно се однесуваа и преку, условно кажано, маркетинг услуги, истражување на пазарот, наметнуваа давачки кои што може да се квалификуваат како нефер трговски пракси кон производителите и дистрибутерите на производи во нивните маркети, за да имаат подобро место на рафтовите и на складовите. Така што многу внимателно го следиме, тоа што молчиме не значи дека не следиме, но во јануари веќе очекувам против два сигурно, а можеби и три такви маркети да отпочнеме жестоки, жестоки акции. Во меѓувреме, со акциите и контроли на терен се очекува намалување на инфлацијата под 4%.